со животот во Пехчево некој го турка во омраза. Во Пехчево нема ниту мистерија, ниту терористи со брада, ниту страф од нив. ТВ Стар денес беше меѓу граѓаните на општината, која е можеби најдобриот пример за соживот во државата. Имали екстремисти и имали страф од нив. Пехчево муџахедин. Още не сам видел. Тоа са муслимани, цигани. Што носат шами, а не са муџахедини. Тие са во Пехчево родени. Тука си живеат со нас и од них немаме проблеми никак. Не би рекол како терорист, тоа е сигурно некоја организација која ги помага. И градоначалникот Игор Поповски е во текст со приказата за наводните терористи од неговата општина. Мислам, мултиетничка општина сме, ама од етнички агул немаме никаков проблем. Значи, имаме соживот и сме типичен пример за баш мултиетнички соживот, посебно во село Црник. Немаме никаков проблем. Тоа не се терористи, тоа се луѓе кои што веруваат во некоја нивна посебна вера и луѓе во не прават никаков проблем. Во приказата за исламските екстремисти во Пехчево, место имаше и ИВЗ, но очигледно, ниту таа не била добро пренесена. Верензите се Ахмади Джемаат. Ахмади Джемаат постојат само у Сарајево, там им ја седишето, а тука во Република Македонија се регистрирани како невладин сектор. И затоа сега исламската велика заедница е строга против них. И не ги признава и нема да ги признае никогаш. А како го лажат народот и до што може да дојде тоа, баш не ми е јасно. А дека младите пехчевчани, именувани како непријатели на сите, не се мистериозни и недостапни, објаснија самит. Ако ние сме религиозно здружение на граѓани и ние одиме само по светата книга, како што не учи светата книга Курано. Ние гледаме да помогнеме, не гледаме дали е муслимани или христијани. Инаку, движењето на нашата организација, мотото ни е любов на сите, мржња на никој. А дека се терористи? Тоа не смеем ни да го спомнеме, ние, тоа ни е забранено со свера, со Куран, со книга. Разбираш ли, тоа не смеем да го спомнеме. У нас е така, вика се така, ако еден муслиманин убие еден човек во името на Бога, он е осуден како да е убил целото човечанство. Веројатно, ова е доволно приказите за терористите од Пехчево да завршат, а надлежните да се позанимаваат со оние кои ги креираат.